Изминатиот викенд се одигра над преварите од осмото коло од првата футсал лига. Ова рунда донесе многу погодуци. Лидерот Форција забележа најголемата победа во осмата рунда, откако на гостувањето во Свети Николе со 2-10 беше убедлив против Овче Поле, а Карадако пак беше убедлив против Осогово од Крива Паланка на домашен терен со 9-1. Шкупи со 4-2 беше подобар од Бутел, Црна река со 2-1 го доби дербито со Кегимоби од Велес, а пак Клими на домашен терен со 3-1 беше сигурен против Железарец. Форца е лидер на табелата со максимални 24 бодови. Шкупи е втор со 22 бодови, на третото место е Клими со 17 бодови, на четвртото место е Железарец со 13 освоени бодови, бод помалку има Црна река која е на петото место, Кегимоби е шести со 9 бодови, Бутел е седми со 8 бодови, Карадако е на осмото место со 4 бодови, колку уште има и Овче Поле кој е предпоследен, а на ното е Осогово со 3 бодови на своето конто.